Немате повеќе време за размислување. Пријавете се веднаш во долго очекуваниот македонски квиз Круг на знаење и во одушевете не со вашите познавања. 02 30 94 993 или испратете ни име, презиме, телефон и адреса на живеење на нашиот имејл krugnaznaenje@mrt.com.mk и очекувајте го вашиот дуел. Немате повеќе време. Пријавете се и влезете во кругот. Кругот се затвора.